завршувањето на мојот трет мандат денеска и започнувањето на првиот мандат на првиот градоначалник жена, градоначалничката Наташа Петровска, всушност го чувствувам како нешто многу значено и многу важно. И посакувам добро здравје, и посакувам трпение, и честитав за победата, и посакувам се најубаво, и пожелувам среќа и радост и задоволство во оваа работа која што ќе работи. Целокупната своја енергија, ентузијазам, целокупната своја стручност и се оно што сум го стекнала во изминатиот период, меѓутоа и желба да направам нешто за овој град, дефинитивно нема да биде нешто што ќе биде дискутабилно во следниот период. Напротив, посветеноста ќе биде нешто што ќе биде најзначајно за да им одговорите на потребите на граѓаните. Знам дека пред мене предстои многу работа, знам дека предстојат многу обврски на кои што морам да одговорам, спремна сум за нив.